Па добро, видете, јас секогаш ќе бидам благодарен затоа што моето прво доаѓање тука во Скопје, во Металург, јас бев со него од првиот ден. Нема никогаш да заборавам како ми помогна, како да дојдам од Битола во Скопје, да се наметнам во тој круг на играчи, на пријатели, на другарство. Едноставно, можеби конкуренцијата направи до ова да биде. Јас немам никакви замерки, јас нормално сум професионалец и ќе бидам професионалец до крај. Јас како што слушнав, како што ме известија, навистина јас не сакам многу да навлегувам во таквите, не ни сакам да зборувам за никој ни добро, ни лошо. Јас кога ќе имам прилика, нормално професионализмот тоа го прави, имавме ние претходната година исто натпревар еден против друг, мислам дека коректно се честита победа, секогаш ќе бидам благодарен. Луѓето одлучуваат како сакаат да функционираат до крајот на животот. Јас немам никакви лоши намери кон него, напротив, го почитувам, го почитувам како спортист, како еден голем играч, уште верувам дека тој заслужува да биде тука во репрезентацијата. Тој е еден од најдобрите во генерацијата кој бевме 96-та, кој многу убави моменти имавме поминато заедно и тој е македонец што го сака спортот, живее за ракометот и му посакувам се најдобро, немам ништо искрено лошо ни мислење за него и му посакувам се најдобро кариерата.